Мислам дека ќе има сериозни поместувања и ќе има сериозни, и треба да има сериозни истраги како се трошени народните пари, за кои што имаме индикација дека ваков криминал немало во историја на Македонија. Чувствувате ли дека прв пат во својата кариера како лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски како да се плаши од изборниот резултат? Евидентно е. Евидентно е, доколку не се плашат, ќе остават народот да одлучи слободно, нема да го попишуваат, нема да ја кандидираат по трет пат Рада Шекерова и Јане Макрис. Оние близнаци што ги вадат на СДСМ, со кои што го направија резултатот 2006, што е проект на Владко Ѓорчев од компјутерот на членови на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа го знам лично и го потврдувам. Ја молам да го чуе македонската јавност. Дека прв пат во својата кариера како лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски како да се плаши од изборниот резултат. Евидентно попишуваат, нема да ја кандидираат по трет пат Рада Шекерова и оние Јане Макрис. Мислам дека ќе има сериозни поместувања и ќе има сериозни, и треба да има сериозни истраги како се троши. Евидентно е, доколку не се плашат, ќе остават народот да одлучи слободно, нема да го пине народните пари, за кои што имаме индикација дека ваков криминал немало во историја на Македонија. Чувствувате